Сакам да одговорам на едно директно обвинување кое што е насочено кон мене од портпаролот на ВМРО-ДПМНЕ од Обштинскиот комитет од Струмица. Премногу е дрско од оваа власт да зборуваат за економија, за инвестиции, за нови работни места, за сиромаштија или за некаков вид на транзиција. И притоа да бидат тоа насочени кон еден од помладите градоначалници во Република Македонија. Транзицијскиот период кога беше во Република Македонија, јас бев средношколец. Почитувани пријатели, за волја на вистината, сите граѓани ги знаат фактите, но денеска јас само ќе ги повторам. Семејството Заеви е едно семејство во Република Македонија, кое што е познато по давање на огромен број на плати, вработување на огромен број на наши сограѓани, жители на Република Македонија. Семејството Заеви е познато по инвестиции, по нови производствени погони, по нови работни места. Во моментот, Заеви, во кој што е член и Зоран Заев и неговите братучеди, неговиот брат и поширокото семејство, даваме 820 плати. Тоа е преведено во пари 415.000 евра секој месец бруто плати на граѓани на Република Македонија. Овинувањата кои што денеска на моје име се насочени за фабриката Киро Кючук и производствениот погон во Чашка, имаат само една вистина. Тоа го знаат многу добро граѓаните на Велес, а прилично и голем процент од граѓаните на Република Македонија. Само ке подсет, ВМРО-ДПМНЕ е на власт 6 години. Уништи се што можеше од стопанството. Еден од уништените примери е фабриката Киро Кючук. Поради ваквото уништување на оваа фабрика, Киро Кючук беше принуден да продава дел од своите фабрики. Фабриката во Чашка, погонот во Чашка, го предадоа на јавна лицитација како недвижност. Значи, вработените многу одамна престанаа да работат во таа фабрика, а понатаму ги ја продадоа како недвижност. За да биде трагедијата уште поголема, од кога Еленица Струмица во 99,8% собственост на Трајче Заев, прв братучет на Зоран Заев, од 2008 година до денеска се обидува да ја рестартира целата фабрика. Но од пуста суета дека вработувањата во оваа фабрика ќе бидат под влијание на Заеви, оваа владеачка гарнитура на централно и на локално ниво го обструират секој чекор кон добивање на одобрение за градба на новата печка за сушење на цигли, која што е набавена и чека излагање од катастер и упишување заради одобрение за градба. Граѓаните на Чашка го знаат многу добро кој ја обструира стартувањето на новата фабрика. Да разграничиме, Заеви секогаш кога купувале, купувале по пат на јавна лицитација и единствено за намена да го рестартираат производството, да ги вратат вработените. Купивме недвижност, купивме ѕидови, со крајна намера да отвориме нови работни места за граѓаните од Велешкиот регион, посебно за жителите од Чашка. Состојбата во Киро Кючук е следната. Трајче Заев е собственик на Еленица. Еленица нема 18%, има 24,8%. И има можност веднаш да купи уште 33%, за да стане мнозински собственик и да влезе со управување во фабриката Киро Кючук. Со единствена цел да ги врати 550 работници колку што работеа таму. До ден денеска не се овозможува од централната власт да влеземе во Киро Кючук, иако Еленица има подигнато кредит од 1,2 милиони евра за овие акции кои што досега се купени, со крајна цел да инвестира. Ние сме храбри. Оваа власт е на Груевски, но оваа земја не е на Груевски. Нашата намера е да продолжиме да инвестираме во нашата и ваша Република Македонија. Да отвараме работни места за граѓаните. Вистината е една и ја знаат многу добро и граѓаните на Велес и голем процент од Република Македонија. Ние имаме докази за себе, даваме плати, а тие што држат пресконференции не можат за себе да обезбедат плата, а не да сватат што значи
секој први во месецот да обезбедите плата за огромен процент на стотици сограѓани кои што секојдневно се борат со тешкотиите на животот. Доказ за тоа што е Зоран Заев е и Струмица. Во овие последни неколку години отворивме 35 нови фабрики, ги има на сите страни во Струмица. Дали е нов производствен погон или е гринфилд нова фабрика, се отворени во Струмица. Зоран Заев, покрај тоа што со неговото семејство дава 820 плати, досега пуштив на работа 4084 граѓани, кои што тргнаа на работа по приватните компании кои што работат во Струмица. Во моментот се подготвува проектна документација за нови 20 фабрики, 16 во зона Сачево и 4 во зона Север. Посилни докази од тоа кој работи, а кој само држи пресконференции нема. За ваквите директни обвинувања, портпаролот на ВМРО-ДПМН ќе изеде кривична пријава по три основи од пресконференцијата која што ја држи. Сите три основи се дебели, клевети и лаги. И за тоа ќе објасни на суд кој му дал за право пред микрофоните и камерите да нанесува ненадоместливи штети. И за тоа ќе се видиме на суд. А останува зад мене кој работи, а кој зборува. Нека делата наши бидат потврда за тоа кој сме и што носиме во душата во функција на граѓаните за кои што постоиме како политичари.